Со автоматско книжење на промет, финансиските обработуваат документите кои ги задоволуваат зададените филтри според претходно дефинирана шема. Формата за автоматско книжење на промет е сместена во менито финансиско работење. Од филтерот шема на книжење се избира шемата. Нека бидат тоа прикнижување на приемници. Десно од филтрите се наоѓаат полиња за избор. Со селектирање на полето за окружи денари, износите на прекнижените документи ќе бидат заокружени. Со избор на полето кај матичен комитент, износите на прекнижените документи ќе бидат заокружени. Со избор на полето врз готовински уплати, автоматски ќе се врзуваат каса прими од опцион со фактурите. Уште може да се подеси и периодот во кој што ќе се врши преборувањето на документите и потоа се кликнува на копчето Прикажи за да се прикажат документите за таа шема. Во конкретниот случај, прекнижувањето на приемници. Потоа документите кои што ќе се книжат се селектираат во соодветните квадратчиња, а потоа се одбера типот на промет во кој што ќе се книжат и се внесува бројот на налог. Може да се внесе број на постоечки налог кој се отвора со формата за пребарување на налози или пак да се внесе нов налог. Тука типот на промет е автоматски превземан од типот на промет што го внесовме претходно, уште останува да се додаде број на налогот кој може да се внесе рачно или пак со кликнување на копчето Додели број. Датумот останува текувен, кликнувате на копчето ОК и со тоа налогот е вчитан. Прикнижувањето се завршува со кликнување на копчето Прекнижи. Откако ќе врати потврдна порака, кликнувате на копчето Излез за да го затворите екран.